имаме студентски пленум со кој што ќе се презентира зошто воопшто би требало да има студентски марш. Поентата на се ова нешто е да се оди против екстерното тестирање кое што беше најавено од страна на владата како предлог закон кој што ние сите и студентите и дел од средношколците го сметаме за доста неприфатливо затоа што се коси со уставноста на државата, исто така се коси и со правото на тоа да универзитетот биде односно да биде посебен и да си има своји начини како да ги оценува студентите. Дали имате поддршка меѓу студентите? Па поддршката меѓу студентите е појавена, доста студенти се заинтересирани за тоа како ние би се избориле за своите права и сметаме дека иако досега не е во некој голем број, дека бројката ќе се прошири, иако изјавите од владата мало ги дефокусираја и заборавија што поточно може да значи екстерното тестирање за нив. Дали евентуално денеска имавте некои притисоци, некои реакции, закани некој да не се случи? Јас лично немав, не верувам дека има и другите кои што се овдека со мене. Не ни би требало да има затоа што сме една демократска држава и сметаме дека тоа за кое што се бориме треба јавно и транспарентно да се избориме за него и дека не би требало да бидеме едноставно да бидеме приморувани да прекинеме со нештото. Каква порака сега испраќате од Прилеп и до кого? Од овдека од Прилеп испраќаме порака до владата дека и овдека во Прилеп има заинтересирани студенти и средношколци кои што ќе се борат против тоа екстерно тестирање и воопшто против државниот испит и ќе им покаже дека нема само Скопје студенти, дека сите сме заедно во ова нешто. Ние сме студентите од Прилеп кои денеска за жал во полно број успеавме да се собериме тука да дадеме поддршка на студентите од целата Македонија кои протестираат, всушност се собираат во пленуми за да му пренесат порака на министерот дека ние сме состав не за екстерното тестирање. Тоа е тоа. Зошто? Затоа што тоа ја нарушува автономијата на еден универзитет и целата на задача на еден професор кој ја има да го оцени знаењето на студентот и она што тој го пренел на студентот. Значи, ние не сакаме нашето образование и нашиот квалитетен кадар да биде потценет на тој начин. Дали студентскиот пленум има план како понатаму ќе действува? Студентскиот пленум има план, значи се организираат низ цела Македонија студентски пленуми постојано. Мислам дека и во Скопје има студентски пленум баш денеска и се надеваме дека ќе добиеме се поголема и поголема поддршка од студентите. Дали имавте притисоци денеска? Притисоци немавме, меѓутоа имаше во почетокот притисоци, многу од студентите се плашат да излезат, али се надеваме дека тоа ќе биде се намалено понатаму. Зошто го држувате овој собир отворено? Овој собир е отворено за да бидеме забележани и да се приклучат се повеќе од случајните минувачи. А дали имате побарано од економскиот факултет да ви обезбедат услови и простори за таму да држите пленум? Имавме побарано од економскиот факултет да организираме простудентски пленум таму, меѓутоа бевме одбиени. Се надеваме дека понатака ќе го организираме во економскиот факултет, али сепак мислам дека најдобро е на отворено место. Со кој образложение бевте одбиени? Бевме одбиени дека не работи баш во тој ден и во тоа време економскиот факултет и тоа е се што можевме ние да направиме. Кој што се очекувате да ви се приклучи на пленум? Очекуваме да ни се приклучат сите студенти од Прилеп и оние студенти кои не студираат во Прилеп, меѓутоа живеат во Прилеп. Очекуваме да ни се приклучат и средношколците, затоа што утре други ден тие ќе бидат оние кои ќе бидат засегнати од екстерното тестирање доколку се воведе. Ќе продолжите утре? Ќе продолжиме, не знаеме кога, али ќе биде забрзо.